Здраво, гистови, како сте? И добро дојдовте во моето ново видео. Епизода 2 од Луди рецепти со Луд готвач. Како што гледате, пак сме во кујна и денеска готвиме пица. Вака, после долго време одлучив да го продолжам овој серијал Луди рецепти со Луд готвач. И одлучив нешто да сготвам као, онака, побрзо, да не трае толку долго видео, ќе правим пица. Мислам дека е добро. Така. Пред да почнеме со видеото, вие треба да направите што? Лајк и сабскрајб. Уште три сабскрајбери до 600. За 600 не чекат. Јак специјал, леле, заборавив да зборам, долго не... Од кога немам снимано видео? 4-5 дена без видео. Добро е. Сега, дали да почнеме? Дали лајкнавте видеово? Дали се сабскрајбнавте? Да, мислам дека да. Значи, почнуваме со готвење. И како што гледате, почнуваме со пицата. Сега. Браво. Браво, многу се браво. Многу се браво. Имаме овде две теста, две парчиња имаме. Прво едно ќе направиме, па касно можда ќе правиме уште едно, ама мислам дека во видео во едно ќе правиме, зошто? Доволно едно. Многу сум глуп. Браво. Браво. Ќе барам некоја поголема. Ќе го ставам во ова. Може. Ова. А таму има малку да го избришам. Пошто има вода. Така. Сега ми требаат масло. Добро. Сега. Инаку да ви кажам, зад камера ни е Јана. Поздрав, Јана, дојди покажи се. Hello. Што мислиш? Како ќе испадне пицава денеска? Дали ќе биде многу добра? Чекај, скинатото го ставим. А, добро. Тестото е добро, ама Ќе го залепиме. Така. Само тестото ќе биде добро, дека ти не го измеси. Тестото логично дека ќе биде добро, ама. Сега, да го истискам ова вака. Ено, дали вака се прави пица? Таа се, иначе, кој што ги гледам италијанци, вака е вртот. Не сме италијанци, македонци сме. Ако не да правиме пица на македонски начин. Место кепа чајвар. Место кечап. Ја. Може. Место кечап ајвар. Еј, на кој да направиме пица со ајвар. Не може. Не може, ајварот е од пиперки, кечапот од патлижани. У, да. Браво, многу си глупа и паметна. Глупа и паметна. Тираме кечап. Италијанци, ако те видат, готов си. Добро е. Доста. Да си земеме вакво лајца и да го размачкаме кечапот. А нешто те прашам. Прашај. Како готвач, не ти требаше вилјушка па дупчиња за да се печи по Не. Во пица тоа не се прави. Ја гледам сите така. Не, во пица тоа не се прави. Пошто гледам еден на TikTok само ми излага, ти имат едно кој вака со рачка и со боцки и само вака вртит. Е дупнуват. Затоа сакав да прашам само. Мислам дека тоа во пица не се прави, али? Да, да, не. Бегај од италијанци. Дали да го боцниме, како што викаш, а? Е, па така ги прават сите. Кај да оставиме лајцава? Браво. Браво. Уште тоа фали, па после никој да нема да фати. Да боцниме? Да. Со вилушка? Е, не бе со нож. Со чечкалици може. Чечкалици. На. И сега? Што? Од на средина се боцкат, будало. Иначе, дечки, ова беше тавата што експлодираше. Кој не го гледал видеото, првата епизода, кај што правевме бурек, правевме исто во тава. И нормално, нели, секој материјал на топло се ширит. Е, затоа бих малку и ова каша се ширит. Пау! Ама баш кажуваме, луди рецепти со пау! Јано од камерман ни стана шеф. Да. Јано, може да се застанеш пак ти зад камерата и да си продолжи да се. Има што е моја работа овде, што ќе направам. Сега земаме Браво. Кашкавал. Качкавал. Е, сега. Кашкавал вака ќе му направам. Ќе сечам мали парчиња. И ќе ставиш. Првото парче. Многу добар кашкавал. Глушец. Затоа викаат, тој што готви. Чекај, со дупки е? Не. Мислев со дупки е. Иначе дупките ќе ги оставев, немаше ги јадам. Биле, затоа викаат, тој што готвит, не е гладен. Секогаш е сит. Ќе си каснит, еднаш ќе си каснит, уште еднаш, па уште еднаш и после најаден. Кој ќе му речат, а јади ти од ова што го направи, ама ја не сум гладен више. И мисла дека стаи лотеров нешто и накрај никој не јади. Ама, па уствари, после ќе му остане повеќе на тој што готвил, па после ќе си јади. Да. Добро, да. Е, ја те гледам сега. Ја на сега нема да јадам. За мене цела пица. Баш ми е гајле. Мене битно да се најадам. После што да ми се деси, нека ми се деси. Да, многу паметно кажано. Затоа имам стомак ко... Чекај. Појма немам. Кашкавалчиња ставаме, луѓе. А нешто да те прашам, зошто маслото не го тргаш настрана? Пошто ко што правиш вака со ножот, можеш да го дупниш и после Не. Вака правиш со ножот. А, и? И ако го дупнеш после, готов. Нема да го дупнем. Мислам дека ова е доволна мера на кашкавал. Доволна Чекај, мера. видиме. Доволна количина на кашкавал. Количина. Ова еден ќе пикнеме овде. И еден ќе го каснеш. Овде, еден овде. Е, еден овде, еден овде. Вкусно. Браво за мене. Следно што остана да ставиш? Остана парчиња. Боже. Не, ќе го фрлев ова. Имаме многу вакви. Без гајле, имаме многу. Ако го фрлам, ново. Е, сега. Што? Наред ова. Ја ти ја обожавам жири. Како ќе исцедам водава? Ја имам многу паметна идеја. Дали ќе ја најдеш? Ама нема да ја најдеш, мислам така да. Знаеш како? Вака. Во уста ми не стави. Иначе, дечки, ако не знаете, Дупнуваме овде едно дупче. Ја вакви шампињони живи обожавам. И Ќе ти излези! Има ситни делчиња, мисли малку. Не се сите окај. Фала што ми кажа. Вака, е, ти излезе. И од ова мораш да качиме. Ја тие ги обожавам. Не се баш убави. Секогаш кога ќе правиме пица, и тој кога ќе пробат, не се убави. Ја ги јадам скоро пола уште не направени. Ги исцедивме убаво. Ги исцедивме ова. Ето така, сега да ги исечеме скроз. Браво. Успеав. Најјак сум. На ова, на. Најјак сум. Браво. Што? Пак. Леле! Боже, Господе. Намерно така направи за да не ичит ништо од мене да земи, значи, намерно. Леле, вкусно колку изгледаат. Пречека. Шампињони се, не се вргани. Овие пачурки ми се побезбедни да ги јадам од тие јас што ги собирам. Да му ставиме пачурки на пицава. Охо. Многу или малку пачурки? Дали Полна. Пишете во коментари дали сакате пачурки вие, као шампињони или Вргани или сичајаки, било што. Јајчајаки. Дали ги сакате пачурките? И кои пачурки ви се омилени, ако да? Ја ги сакам, ама омилени ми се вргани, најубави се. Мене омилени пачурки ми се Никој. Лисичарките. И Нему лисичарките му се убави само дека имаат вкус на месо. Значи, затоа ти се убави. Страшно. Немаат никаков вкус на месо, личат на месо. Личат. А има друг вкус. Скроз поубав вкус. За вегетаријанско месо ти е тоа. Да. Еј, луѓе, ај 25.000 лајка на видео. Илјади! Ај 25 лајка на видео. И снимам видео 24 сати као вегетаријанец. Ќе умри, мислам ја. 25 лајка на видео и снимам 24 сата као вегетаријанец. Сега бе- Дали може? Може, мислам дека. Сега од овде ќе се доближиме до вас да ја земеме ова. Чекај, нешто да им кажам пред камера. На вегетаријанците им е жал да јадат месо ради свињите. Мене ми е жал да јадам овошје и зеленчук ради ова, што никнуваат. Како се Растенија. Ради растението ми е жал да го кинам. Затоа. Паметно. Тие сакаат, тие се против убиство на животни, не сакаат да Да, ние сме не сакаат да умрат животни заради нив за да ги јадат тие, а ја не сакаат растенијата. Е, ама ова било некое пиле. Прочитав пилешка. Некое Браво. пиле си трчало сериозно и сега ќе заврши тоа. Не се смеј, не е смешно тоа, јано. Жадиме и салама, луѓе. И мислам дека, луѓе, вратата изгледа стана отворена, да провериме. Добро, нема ништо. Да ја донаредиме саламава. Да наредиме саламава, веќе малку останува да. Ете. Толку. Мислам дека ова испадна као бурекот што го правев со месо. Кој го гледал видеото? Бурекот испадна преполн со месо, така? Ова ако е преполно со месо. Гледајте овде. Ова ако е преполно со месо. Преполно е со све. Јас сум цела коцки ова ако е преполно со Браво, месо. Страшно. Значи ти ја не сум полн. Сега, јано, може да си земеш камерата и да им кажеме на луѓето што ќе правиме. Луѓе, пицата е готова, како што гледате. Е, па сега, одиме да испечиме и се враќаме откако пицата ќе биде испечена и Јана е тука да ја дегустират. Ќе ни каже дали е добра пицата, дали е вкусна и ќе ми даде оцена од 1 до 10, а вие сте тука да оцените во коментари на изглед. Се гледаме откако ќе ја испечам. И луѓе, пицата е испечена и ја исеков и на парчиња. Еве како што гледате пицава. И тањирот за Јана ќе ја сервираме и да ја пробате. Што мислите, која оценка ќе ни ја дајте? Не знаеме, ама ајде одиме. Одбери си парче, Јана. Ајде, може тоа. Да го сервираме тоа парче. И дај ми ја камерата мене и оди да си го пробаш парчето. Океј. Морат мајонез, мораше да ставиш мајонез. Браво. Браво. 2000 years later. Пробаш? Изглед, мирис и вкус, памтам. Изглед. Седмица. Го оценуваа без мајонезот, мајонезот ти ја уништи со мајонез. Знам, изглед. Осмица, ајде. Мирис. Деветка. И вкус. Значи, добивме десетката од Јана. Сега можеме да си го пробаме и моето парче. Повели, превземи ја камерата, ја ќе јадам без мионез да оцениме. Си земаме парче. Ајде, кој е? Ја ќе си седнам вака и си каснем. А изглед, мирис. Охо. Не сам во место. 9,5 од 10. Значи, бурекот беше подобар. Многу добра. Не дека ја направив, ама многу добра. И Јана кажа дека е многу добра. И ја направивме пицата, ја оценивме. Мислам дека тоа е се за видеово. Ако ви се допадна видеово, ова прво видео за оваа година, ставите еден лајк, ако не ви се допадна, пак ставите еден лајк. За пицава, заслужив. Не заборавајте да се сабскрајбните на мојот канал. Одиме сега на 600, уште три ни фалат. Тоа е се. Поздрав. Се најубаво, се гледаме во наредно видео. Чао.